Поздравувам овој форум. Драго ми е што форумот се реализира во Кичево, иако знаеме дека голем број на лица кои се во емиграција. Во мојата презентација ќе се фокусирам во три прашања. Во првим ќе зборам за дел од статистиките кои ќе ни дадат до знаење кои лица се обично емигрираат и во кои држави емигрираат, обично за инвестициите од дијаспорите и зошто владата треба да се фокусира во овие инвестиции, а не во странски инвестиции. И на крај ќе говорам за еден мој напис кој што му напишал на албански дневник во тоа време беше Факти или Коа, кој што се однесуваше на мојата сугестија. За жал, тука градоначалникот не го гледам присутен и тогаш градоначалникот на Чаир го замолив да... Мојот напис беше Обштина Чаир, Площад Скандербек и Тојота. Овие три немаат некој логично поврзување, но на крај, ако видите, логичното поврзување на овие три, не знам како одиме со превод, дали е се во ред. Ке говорам за статистиките. Да, дефинираме што значи емиграција. Емиграција според некои дефиниции значи секое иселување на домашното население надвор државата. Главилам за секое иселување, мислам, дали насилно или со своја волја. Пред 80-те години имало политички иселување, но тоталниот број значи не се некоја значителна бројка, која од што од вкупниот број било некое влијање, но после 90-те години тоа значи економска миграција кои со своја волја не гледале перспектива во нивната работа, во нивната земја, било за нивната надареност, за нивните знаења или да се најде благосостојбата или поголема перспектива да имат за својата иднина, затоа заминале главно во западните земји, затоа и во Америка може да се стигне голем број на емигранти. И во моите написи се сум обидел да најдам информации колку државјани од Македонија живеат надвор од земјата. За жал, ниту Заводот за статистики, ниту еден релевантна институција не дава конкретни информации, но имам некои информации од Советот на Европа кои утврдува дека Македонија има 400.000 лица кои емигрирале од 400.000 лица. Тоа значи 20% од популацијата на Македонија. Светската банка овој број го зголемува за уште 100.000 лица, значи станува збор за пола милион лица, но кои аналитичари како мој, како мене, значи има скоро милион луѓе кои се иселиле за подобра перспектива кон третите земји. Замислете една земја како Македонија, која со ограничени ресурси, било финансиски, било економски, да се исели 50% од својата население. Кој потенцијал, кој голем потенцијал би имала државата, ако овие лица би ги задржила во неа? За жал, над 78 се лица до 30 години, значи на 30 години, значи тоа е најголемиот плод, најголемиот потенцијал на еден народ, на една земја. Овие лица, за нашиот систем на вредности се косто, значи чинат, бидејќи ние сме ги образували, бидејќи образованието Македонија е социјално. Тие ги надминале сите филтри од средното образование, основното средното образование и до даночно врзниците, значи платиле за нивното школување, кога продуктот е финален, тогаш целата нивната перформанса да покаже, да докаже во државата, тогаш некој ја купил бесплатно. Кај се тие лица? Тие главно се во Германија, Швајцарија, Италија, според Советот на Европа, некаде се околу 200.000 лица кои живеат во овие три земји и во Америка живеат 150.000 лица кои живеат во Македонија. Ако направиме една фудбалска аналогија, не знам колку го стигнете тоа, ако го формирате, го создадете еден фудбалер, ги помине сите степени од пионер до врвот на играчот и тоа е талент, и токму тогаш кога треба да влезе во првиот тим, тогаш го купува
некој надворешен тим го идеализира, го користи и му ја исцрпува целото знаење, целото... Ние го имаме косто, сме платиле за него, за платата што ја добила до формирањето на тој фудбалер, да кажеме, кога треба да даде голови, тој заминал кон Швајцарија, Германија и така натаму. Ова се случува во Македонија. Имаме излив на мозоци од Македонија, западните земји. Во економијата, може би моите колеги за тоа пошироко говорат, brain drain, значи тоа исушување на водници на мозоците. Умот, бидејќи лицата кога треба најдобро од себе си да го дадат, тогаш тие не се присутни тука, бидејќи нивната продуктивност, нивната надареност ја изложуваат во Швајцарија, Германија, Италија и така натаму. Овие земји ги земат како готови продукти, без никаква инвестиција, понатаму што инвестиција. Секој job training, значи обуки на работа, но тие се многу помали, според тоа што сменитателе како или еден обичен трачен на Македонија. Океј, okay. Извини само да ја забрзаме целата работа, да не се да биде малку подинамична. Може ли да чуеме, ќе зборуваме и за овој дел, значи малку повеќе ќе ни интересира можностите и каде локалната самоуправа на пример треба да обрне внимание за да ги привлече домашните странските инвеститори, зошто стои во место целата работа. Уште 5 минути имаме и ќе не знам таму. Само мал статистика, пошто треба да ги познаем. Ке одам малце побрзо со информациите, тоа е лошото, злочата страна на имиграцијата. Добрата страна е дека трансферите што доаѓат од надвор, тоа е ремитанса, тоа тие одржуваат жива Македонија, ремитансите во 2003 година, милион... 470 милиони долари имаме порасно тоа, според Светската банка, значи според извештај сме во топ 11 земји во развој каде ремитенците имаат придонес во бруто производството. Се што се производи, што произведуваме некако држава во една година, кој финансираме со ремитенците на печалбарите, тоа е голем придонес. Исто така и Кичево игра важна улога во тоа. Ке одиме малко побрзо, бидејќи знам дека има и други излагачи. Тоа треба владата во последно време гледате дека оди прави ролчар во надвор од земјата и бара инвестиции, но бара странски инвеститори. Тие говорат за директни инвестиции. Инвеститорите, иако немаат тие што имаат голем успех се од Гунарджик зоната, има трансфер на има нови работни места и тие имаат домино ефект во Република Македонија, бидејќи купу, значи ниту едно не држи вода, бидејќи работните места што ги се отворат како Johnson Made and Johnson Control се не се повеќе од 30 месеци. Кој има право на, значи еден кафич или еден ресторан да во Скопје или во Тетово, ограничени се во знаењето што го добиваат, стекнуваат овие лица кои на лежата што има во една фабрика. Овие фабрики, сите селата снабдувачка или суровините ги добиваат од надвор земјата, бидејќи во Македонија немаат компанији кои имаат соодветен квалитет за да го добиваат тоа. Трансферот на технологијата не ја прават како што треба, бидејќи со љубоморја го чуват, бидејќи ако може да има некој вид на копија на тоа ноу-хау, на знаењето што тие го водат од надвор, што во овој случај што треба да прави владата. Владата треба, тоа што е, сум го напишал во еден напис, како пандан на Скопје 2014 година, дуи побара уште еден плоштад, кој се вика плоштадот Скандербек. Тогаш на градоначалникот и сегашниот градоначалник, зошто не ги взима овие средства и да се создава устави за странските
сите инвеститори и диаспорите за да инвестират и да отворат нови работни места, како може тоа да го направи. Во 2001 година, на Тойота поради гривите и барикадите што ги имаше, наметнуваше Америка, тогаш одлучи да нема трговија од Јапонија во Америка, туку создаде значи, да има производство во Америка. И тогаш прогласи, јас сакам да одам во Америка, која држава сакам мене да ме има како производител. Некада 15 држави аплицира за да ја земат Тойота да биде дел од таа држава, од таа земја Мериленд, Кентаки и Нью Йорк. Доби Нью Йорк, доби Кентаки, каде што јас во 2001 година студирав. Дајте зашто, зашто државата, општината, заедницата во тие земји каде влезе Тойота во Лексингтон и ја направи целата целата инвестиција во инфраструктурата, ја изгради цела патна инфраструктура од првите суровини до фабриката. Значи даде годишни карти, билети кои користат јавен сообраќај. Значи ги обучи од сите во Университетот на Кентаки бесплатно. Направија специјални програми за потребите и барањата на што ги налагаше Тойота. Јас лично сум ја видел таа фабрика и во таа фабрика работат 20.000 вработени. Кентаки, од една урбана земја, го имаше со висока клип, кој се фокусираше само со изработка на тутунот, тогаш лицата аплицира и да имат подобра иднина. Од една помала посакувана земја стана една земја која имаше благосостојба, имаше квалитетен живот и луѓето гледаа со љубов кон таа земја. Кентаки во тоа време беше го вика пенсионска земја, бидејќи живеа само пенсионери. Сега просечнат возраст на лицата кои живеат во Кентаки 28 години. Зошто? Бидејќи една таква фабрика придонесе созан спилор домино ефект во целото општество и гостот државата за да биде подобро место за живење. Се што направи општина Чајник, окей, ние сакаме да бидеме да имаме еден площад Скандербек, ако го добиме дел од свој дел од колачот, направи еден площад со бетонски плаке. Никој не може да ги користи нити да ги употреби за било што. Тоа што и тоа е на општина Кичево и предлагам тие средства да ги користи, да им користи знаењето, да ја користи технологијата, да ја користи дипломатијата на диаспората и да ги покани да ги инвестираат во Кичево. Бидејќи ако работите места од странските земји се лимитиран, тогаш ефектот и волјата и влијањето што ќе има диаспората ќе биде многу поголем. Да, благодарам. Јас кажам само да бидеме пократки за да може повеќе прашања да поставиме. Господине Деспотовски, како поранеше градоначалник, многу дилеми отвори висари многу теми. Со неколку забелешки како тоа и не е најсреќно решение роудшоута и привлекување инвеститори на начин на кој што се прави во Македонија. Во неколку наврати вие најавувавте индустријска зона Ивање Дол 2 во 2011 со најава за погони. Турски инвестиции во јануари годинава пред локалните избори исто така како што се сеќавам. Зона во Србјани лани во август почнато да се гради. Дали реално нешто се случи со овие најави, со овие потези што делумно општината, делумно државата помогна да се направи? Благодарам. Најпрво дојдов овде со задоволство затоа што видов дека темата е баш погодена. И баш за ова треба најмногу да се разговара од државата да се прави. Мило ми е што тука е Синише, што е комшија другар на мојот син. Така е баш една успешна генерација деца паметни што еве се наметна со своето знание. И мисла дека и во тој дел се движиме во права насока. И најпрво да кажа за оваа работа за која се зборуваме, што во Кичево се направи. Значи, јас која станам градоначалник на првата седница на Советот на Обштина, донесевме одлука за
комуналиите за стопански објекти да се намалат за 50%, да се даде грейс период од 3 години и 5 години рок на плаќање на комуналиите, пред владата на Република Македонија да ги смали комуналиите само на 5%. Јас знаев дека во нашиот град главен проблем е невработеността, затоа што ние имавме до 90 нека година над 5-6 хиляди работници во индустрија. Сите капацитети се затворија и го знае главниот проблем. Значи, протичево, сите други проблеми сега што ги имат се наметнати и не знам кому му служат и кому ќе му служат. Во иднина, нека размислат. Сите што работат поинако од ова што јас го имам замислено и тоа што го работеше Советот во тоа време. Ние зборувавме за економија и почнавме да ги правиме тие чекори. Значи, првиот чекор беше ова што ја кажав на првата седница. После тоа, веднаш пристапивме кон урбанизација и продажба на земјиште за домашни инвеститори. Значи, за домашни инвеститори продадовме 22 плаца на наши кичевчани од тука, од сите националности. Значи, тука ќе видите по составот има македонци, албанци, турци, сите што сакаат да вие. После се јави уште потреба од неколку плацови, ние решивме да го преправиме генералниот урбанистички план и деталниот и да направиме уште 12 парцели за индустријски објекти. И тоа е во процедура и мисла дека е прикрај, ќе треба да се објават и тие и да купат сите оние што сакаат да инвестират. Паралелно со тоа, знајќи и потенцијалите на Обштина Кичево, јас иницирав, како градоначалник, да се запатиме со отварање на рудниците кои работеа во Кичево поранешниот период, затоа што видов дека цената и на железото, и на манганот, и на другите метали рапидно скокна во тоа време и се појавија заинтересирани луѓе од странство, затоа што веќе во рударството човек не може од Македонија да се носи со конкуренцијата. Големите корпорации ја диктираат цената на железото, манганот и така натаму и затоа беше објавен меѓународен тендер за добивање концесија, за да се јават и меѓународни компанији и мислам дека и во тој дел треба се продолжи уште со тајмишта, стога веќе е земена концесијата и платен. Значи, на инвеститорот останува само што побрзо да почне, затоа што тој вложил пари и сигурно самиот те сака да побрза и да работи. Зошто се откажа? Имаше ли најав турски инвеститори дека ќе го работат се за тоа? Што беше проблема? Не ги платија парите? Ова за тоа ви кажува. Значи, тајмиште го зедоа турците, но не знам од која причина. Изгледа причина што се нафатија да изградат и топилница тука. А имаат топилница во Албанија, во Елбасан, што ми е релативно близко. Значи, не се исплаќа две топилници да имаш на толку кратко разстојание. Луѓето се пресмета, изгледат видоа дека не им се исплаќа тоа, но владата не можеше да им дозволи да продолжат да работат, а тендер го изгледа по други услови. Значи, до инвеститорите беше. Значи, сега повторно ќе се објавите, може да ја земат таа концесија секој што ќе ги исполни условите. И мислам дека тоа ќе биде во наредниот период, на тајниште. А с тоа го ви кажат, значи, земена е, платена и сигурно дека инвеститорот сака побрзо да почне со таа работа. Паралелно со тоа, јас како градоначалник уште во 2009 година побарав која слушна за слободна економска зона, побарам во Кичево да имаме слободна економска зона за странски инвеститори, затоа што сметам дека за разлика од слободните индустријски зони, што се поатрактивни, значи поатрактивно е сигурно во Скопје да вложи, затоа што близко му се автопатите, значи повеќе имат избор, работна рака и така натаму,
Но нашата предност беше друга. Значи во Скопје никој не би работел за 250 евра, за 200 до 300 евра, таква работа. Во Кичево луѓето работат и за 9000 денари, и за 6000 денари. Дали вие како градоначалник поранешен, но и еве овие структури, кои што во моментот значат нешто, има прилика да организирате на таква средба на која ќе ги поканат нашите луѓе во странство да инвестираат? Прочитав дека Кичево личел на Монте Карло последните денови во големите автомобили, брзи, скапи што се возат. Тоа значи дека тоа се луѓе кои имаат пари. Во таа смисла... Можам и јас да. Значи, сите луѓе што има било каков интерес да инвестираат тука, нарочито луѓето што идеја од странство, беа примани кај мене и се им беше помагано, објаснувано за да се вклучат во инвестирање во Кичево. Значи, можете тоа да опроверите во разговор со сите, јадени сите артички земници, дека кој дошол да се заинтересирал за инвестирање во Кичево, бил примен кај мене и му било дадено се она што му е необходно за да почне работа. Но одлуката не е лесна, да знаете. Значи, ние ако го сваќаме тоа, толку едноставно, ќе дојда, ќе инвестира. Што ќе инвестираш, што ќе произведуваш, што ќе работиш, кај ќе го продаш. Значи, ќе не е проблем да произведеш било што. Ќе купиш машини, ќе произведеш. Најважно е да имаш пазар обезбеден, да имаш или услуги, ако правиш клиентела да имаш. Тоа значи, многу зависи од луѓето. Ние, како општина, бевме спремни се да им помогнем. Значи, таква услуга не верувам дека имале на друго место. И прашајте дали ќе најдете човек што не бил примен во општина и не бил даден комплетен сервис. Ние во Вранештица изградивме две индустријски зони. Значи, едната индустријска зона е во населено место Карбуница, Кашевици. Таму имат веќе направена една фабрика за кондиторски производи, значи благо, пециво. Се набави и линија, значи преку ИПАРК. Фондовите се набави линија за лупење на костен, значи производство на костеново брашно и сите оние производи што се од аспект на костене. Исто се изгради една и ко фабрика и ко магазин за изолација. Таа фабрика заедно со маѓарите, значи во општина Вранештица и во населено место Старовец, таму значи нема ништо почнато, него е како индустријска зона. Прво ќе се осврнам да ви одговорам вас, го прашавте поранешниот градоначалник, зошто не дошле печалбарите и што сме направиле ние за печалбарите. Прво треба да ви јасно дека нашите печалбари во општина Кичево и пошироко се посебен ков на печалбари, не се исти тоа ние печалбари по од стража надолу. Значи кај нас после стража идат печалбарите, ги дофаќаат едни луѓе од евака, тоа што го носат им го собират, им го трошат и ги испраќаат нашите печалбари кичевски со може ти некој телефон мобилен треба да проде да се врати назад. Значи, овде вака не им се даде на печалбарите некое такво задоволство дека тој треба овде да вложи и да направи некоја фабрика. Ете, вчера имаше турнир имат во поранешна општина Вранештица. Јас седев со еден баш печалбар. Кој го прави тоа, само не разбрав? Кој им ги собирате? Така да кажете, менталитет. Така е менталитетот се, кој треба да излезе по чаршија, прашам. Тоа е. Него сака да иде. Види, јас сум искрен. Не, ама тоа лошки со жуе. Слегува дека сакаат да се похвалат, да излезат со силните коли, ама не и да вложат што би било... Не, значи, не знам што требаше да направи градоначалникот за овие печалбари во Кичево да ги убеди дека треба овде да инвестират. Значи, не верува дека начин би постол таков. Ја, еве, ако тој каже дека навистина и вистина искрено сите биле примени кај него и кај мене, иделе при мене, биле, па требаше ја прај некој Швајцарија фабрика за садчина, за ремчина, значи,
знам дека овде купи, во Кичево. Сака да ви кажа, се многу редкеве, чист пример вчера, значи, гледавме футбол и ми велите еден швајцарец, значи, 27 години е во Швајцарија, му вика, зошто боше не идеш во Швајцарија, не праиш некоја фабрика, одавака, ау, уба работа, вели, да заглава. Значи, ми тие идат од озгора, велат, овде е за заглавување. Сега, што треба, дали ние треба да спроведеме вакви некои проекти повеќе да им се објасни на луѓето дека кој сака да работи, да има просто и за работа од овака, или треба да се побара некој начин да се приближат тие на ова подневје од овака. Тие од овака ова го замислуваат и идат, значи сега се модерни свадбите, ќе направат по 2-3 свадби, ќе потрошат парите и треба да си заминат. Значи за бизнис апсолутно не се зборуват во нашиот печалбарски крај. За ме праша за сегашната ситуација, односно во за Кичево. Сега ние моментално оде вака имаме една задача, колку поќе, значи, раководители да нападиме, така да не ни е битен бизнисот, значи, не тераме бизнис. И не правиме проекти за бизнис, сега работа е кого да смениме, кого да го промениме, шо, каква комисија да направиме да ги раскараме луѓево, значи, што да направиме нешто лошо за градов, за да се дораскарат пак луѓе, значи, до овој момент, ама абсолютно, значи, нема првата буква Б од бизнес, значи, разговор за градов. Ево и сами гледате, значи, од актуелна, локална, политичка власт нема никога. Може тако имаше, некој ти не одговораше. Да, беше покрено. Добро, вие не ли чувствувате некоја одговорност? Деки сте дел од целата таа гарантија. Да, ја може вака извини да се обаче, ама дали разговарате воопшто, дали дискутирате? Може да се жртвува. Значи, види, ако е до мене, може да се жртвува за бизнис во градот, да се обе, само джабе. Значи, не може ја, не можеме ние толку да постигнеме некој работи, вие вака ви каже на работа. Моментално, значи, се, ви кажа, все ние работиме, колку поќе да од институциве да промениме луѓе, побрзо тоа, за да видиме поефикасно. Но ќе помине и таа еуфорија, да кажам, на спомнате. Па, после тие што ќе ги сега промениме, значи, после тие нема да чинат, па после па ќе се зафатиме со други димениме и така. Но го спомнавте тој феномен, секојаш кој ќе ги прашаме нашите од странство, зашто не инвестирате да па да заглават. Некои заглавуваат од луѓе кои ги ставаат како мини шефови или, не знам, луѓе кои ќе го водат бизнесот во Македонија, па имаме многу примери дека останале со кратки ракови поради нив. Имаме случаи кога, не знам, заглавиле поради некои владени процедури. Ретко кој рекол дека општината не им дала дозвола или слично. Меѓутоа, кој е вашето мислење? Ве контактирате, сте контактирале во минатото со тие луѓе. Зошто заглавуваат и од кого? Значи, вие пред да почне со Станоков, кажавте дека и со бизнес се занимават. Ја кратко, значи, за мојот бизнес ќе кажа, затоа што поќе со во политичкија води, а бизнесот го терат братни. Значи, сака да ви кажа, малу нерешливо е тоа прашање. Од поширок аспект е, значи, проблемот. Некој вика дека менаджерот не се погоди. Ама и менаджерот може да го погодиш. Значи, ако нема бизнес клима воопшто во градот или во државата, со еден погрешен чекор или проект, еден чекор е пропаѓање на една приватна фирма. Значи, менаджерот, како менаджер, ќе се залагат и газдата како газда, значи, ќе отера менаджерот да бара работа. Арно, ама едно неплаќање добро, квалитетно, тоа е пропаѓање на бизнесот. Значи, видите, можеме да зборуваме 3 дена и 3 ноќи за ова. Ја имам и, еве, јас со тој што има купено и државни фирми, значи, Жански чел. Значи, ние знам дека поштено го плативме, тоа знам. Дека 31 милион денари го плативме, арно, ама, значи, сите оние благодети што се уживале во таа фирма, не можеш да ги имаш, треба пак да тужиш да бараш. А сите оние аномалии што биле во таа фирма, значи сето после она што не могло да успе во некој начин да го постигнат, сето то се навртуит после кај новиот газда. Значи, благодето тоа што се купил, многу редко ќе видиш, а проблемите што останале од Јосип Брозтито ќе ти дојдат на врата.
И значи сака да ви кажа, во вакви мали места, општината и најмалу е виновна. Значи, општината е една институција и таа е сервис на граѓаните. И на општина, Кичева се е на општина од овака, арнама, значи, во вакви мали места, многу е критично и ризично да се инвестира, затоа што што све помалу и помалу имат и ефективни фирми и добри бизнисмени, значи. Затоа што пропаѓањето на бизнисот е, некој ќе рече, тој пропаднал. Жалосно еден кој ќе пропадне, да знаете дека тој е ланец, се шири. Значи, ние велиме гостивари, тато царуј бизнисот и сите живеат. Тајна се одевака, чакам овој пропадна, добро е, дај тоа, ама луѓето не се смисли дека тоа сето пропаѓа после. Кај нас ние живееме со промена на едни на други. Една власт ќе се промени и сега што правиме? Ќе се осветиме на другата власт. Сега ќе падне другата, овие левиве ќе речат, сега да не се декларира на кој каква љубов има према оваа постоваа трибина, ќе речат, е, сега ќе видите вие што ќе ви направиме нас. Тоа мислам дека нам не води нас. И тоа е проблем. Тоа е проблем. Јас мислам дека вакви дебати, или и со Деари е добро да дебатираме. Зошто Деари да може да води кампања со Калашников, да е тоа полесно отколку да води кампања со проект? Па може би јас ке гласам утре за него. Не ми смета албански, ве вие говорите. Тоа е реалноста, ние мора да ја прифатиме реалноста. Јас на трибинава со диаспора говорев, имаше некоја дискусија за српско-македонски однос. Ете мене ми падна, ја да видам тоа, говорев за Киро Глигор. Дел се согласија, дел ме нападна. Добро, секој има своје мислење. Киро Глигоров беше мој став дека е позитивна личност, на некои дискутанти има дека ете имало и негативност во неговото владење. И за Борис Трајковски, но што сакам да кажам, најголемата позитивност што ја добивме ние од таа транзиција и слично беше што не се отвори војна. Е сега, се согласувам со една грешка на Киро или не се дожртвува тоа време на Киро и сега да не споменувам други политичари да ги одмориме малку, што доста овие 7-8 години ги изнапаѓа. Ете ќе го споменам само Киро. Што не им даде право на албанци да се школуваат уште во 90-ти години. Е тоа требаше. Кога албанец ќе биде едуциран и кога ќе биде образован е многу лесно. Кога и вие ќе отворите кафичи, кафани, ќе одите на мастер, на докторати и вие веќе го имате тоа со поголема динамика од нас. Е тогаш е многу убаво да се разбере. Тогаш Калашниковот и другите приказни помалку ќе влијаат. Така да мојата теза е буквално во насока на користење на таа енергија од патриотизам во насока на создавање на успешни бизниси. Може би некои политичари што ги декларираме дека не се патриоти, а меѓу кои јас така размислувам како нив, причината за пазари, точно, има индустријски зони, Груевски тоа го кажува, не лаже, знам дека искрено го чувствувам човеков, нели, се чувствува човек кога лажи и кога не лаже. Сега мораме да бидеме објективни, тоа што е за фалење се фали, тоа што е за критика да го критикувам. Ама не оди работава, зошто? Бидејќи пазар спомнавме, ќе отвориме зони, кој ќе дое да инвестира? Еве, 4 дена, 200 луѓе од диаспора, македонци збореа за Александар, за Конјот, колку било добро, супер. Вија рекам, добро, одлично. Ама што, колку пари донидавте вие? И Пешевски вице овакво премиерам, вика, сега ќе правиме кампања за давање на македонски пасоши. Па ние еден ден сите ќе станеме емигранти, диаспора ќе стане цела држава. Ако вака тргнат да работиме. Каде сакам да се доизнесам, каде јас мислам дека е проблемот? Проблемот е во имидж на држава. Ние мора да се интегрираме во Европа и НАТО. За тоа треба жртви и за тоа треба да најдеме човек кој што ќе го спалиме на плоштад. Кој е тоа? Тој човек, ја верувам, и тоа време ќе дојде. Ќе дојде и има такви луѓе. Тоа е мој став за да пласираме пазар. И уште една реченица, еве ми доаѓа уште една мисла, зошто Европа е во ред. Исто на дискусија, може би под импресија, 5 дена бев со диаспорава, се дискутираше нам не ни треба Европа, таа се распаѓа, таа крвари, не знам, Европа нема шанса и така натаму Америка. Ние треба се насочиме на исток. Добро. Еве, имам јас факултет коледж кој што работи 10 години Дубај, Филипини и така натаму. И тоа не е во ред. Мислам, и тоа е во ред. Ама што е главната поента? Европа не може да крвари, има проблеми, Европа нема да се распаде. Тоа е само приказна која што добро е поддржана од некои одредени групи. Зошто? 3-4 недели бев во Република Полска, европска држава која што рамо до рамо со Германија има раст. Што беше интересно? Одиме во маркет и гледаме хрватски ајвар. Значи, после 2 недели, ајварот од Република Хрватска добива 50 милионски пазар. После тоа гледаме грчки вина и бугарски. Каде е македонско вино, македонскиот ајвар? Е сега чини или не чини Европа? Е сега што е проблемот? Дај да најдеме човек да жртвуваме. Ако го направи тоа премиерот, јас јавно ќе го поддржам. Е. Ако има храброст да се саможртвува, тоа значи саможртва во вистинска смисла. Благодарам.
Синеше јас ќе се познав на добро за мноно што кажа Србаковски околу менталитетот и оно што ви рековте со диаспората и патриотизмот. Сум била во една голема заедница во Австралија и се дружев интензивно со нашите селеници таму. Во кој период? Во кој период сте била? Пред некоја година. Меѓутоа, тие се полни со патриотизам во смисла Александар Велики и сите тие работи. Одлично, затоа ви реков, јас не го негирам тоа. Ние, јас сум полн со Александар. Мислите дека помалку ја го сакам Александар? Меѓутоа, кој ќе се доаѓа во ситуација каде да се инвестира, тие отвараат мало буќанче во Сиднеј и ќе го стават на главната улица тоа што минуваат македонци. Ке дојдат овде и ке прошедат околу Охрид, ке дојдат, ке уживаат. Ке купат возило, ке направат свадба и ке се заминат. И ке се заминат. Значи... Затоа што таква енергија ние продуцираме. Не ја бива држава, не го чини, имаме алиби. Бранко е крив, Станко е крив, ова е крив, он... Сите за некој начин сме криви. И сметат дека со тоа што ќе испратат дотации, еве тој податок дека има заприка 6 милиарди евра стигнуваат секоја година како дотација во Македонија или 20% од бруто домашниот производ. И дека со тоа завршиле работа. За разлика од албанците за кои зборувавме, може би Висар би можел да ни каже околу тоа колку од иселениците се подготвени или инвестирале, наместо да праќаат дотации. И само што како додавка на одговорот, од ово што го слушам, се ми се чини дека албанците се поголеми патриоти во таа економска смисла. Дали дека го сакаат Скендербег повеќе или не знам што е причината, дали се сложувате просто ова и кои се аргументите дека се поголеми патриоти? Еве, јас се согласувам дека албанците се поголеми патриоти, бидејќи парите и бизнисите ги инвестираат тука. И завршуваме, да не одговорам, зошто тето ова е поуспешен бизнис? Може би заради Александар инвестираат? Може. Зошто? Затоа што повеќе енергијата на патриотизмот кај нив создала вредности и заради тоа што може би грешат. И заради тоа што повеќе се респектираат помеѓу себе. Не може да правиме ние као за јадро, го спомнавме обединета диаспора, ако имаме омраза еден према друг. Е, не може. Чекам, може би не се сложувам, мислам сега. Ја не се сложувам со тези тоа, ова не е методолошко ово истражување, ова повише ништо наше стаке. Ова е моја субјектива. Ја не мислам дека албанците се повише патриоти заради имиграцијата или заради, да кажем, диаспората. Работава е дека албанците пред 90-та година, ето дори и прва година, се биле помалце застапени во државни администрација и повеќе биле склони да се фокусираат кон предприемаштвото. Како предприемаштво. Што ја, например, сега ми пречи? Мене ми пречи што после 2001, после 2001 година, на албанците го взема предприемаштвото. И ги направија државни службеници. Значи, ја не се согласувам дека... Се не сакам да бранам албанци и македонци. Тоа што го прави, да кажем условно, каже на македонската страна со Александар Македонски Сова, произнесува да Фатмир Дари спомнува Калашников и Скендербег. За жал, но вината никогаш не е на помалиот брат, секогаш е на поголемиот брат. Каже што има заедничка куќа. Да, ама ако вие зборувате за наталитет во македонски места, ако вие зборувате дека треба да раѓаме поише деца пошто се губи македонската работа, ако се паеме вака, значи вие имате тој цел гнев што треба да се дивертира во позитивна и во конструктивна работа, вие го викате, ај се да направиме пандам на 2014-та. И правите Скендербег тоа што. Мене ми е многу жал за тоа што мене ми го расипаа генетичкиот код. Генетичкиот код на албанците беше предприемаштвото. Беше фамилиарниот бизнес, луѓе кои што секогаш во бизнесот ќе најдат задоволство. Сега јас имам другари, јас имам фамилија кој што има многу успешен бизнес и вика не, ќе ја школувам ќерка ми за да влезе државен службеник. Ја викам зашто? Затоа што сега тоа е во мода. Сега е тоа тренд. Не мислам дека диаспората се покажа дека има повише можности и мене ми е жал што така се испостави, но мене ми од друга страна сега после 4-5 години во Македонија нас ни емигрира младината. Ни емигрираат тоа што е најбогата работа во држава, а тоа е таа енергија, таа конструктивност, тој прагматизмот кој што треба да го искористи да биде продуктивен и тебе ти го взема некој за джаз, за без пари. И ти го инволвира во тој систем таму, Швајцарија, Германија, Австралија, Америка, кај да биде. Ти го взема за без пари и ти вика, ај се ја биде продуктивен тука. Да, ви може да почнем... Слободно прашање за врој, да кажем. Само случите, да. Да, добро, јас да се представам на неколку месеци пред пензија
имате хемиски инженер, со хемија никога не се занимава. Најпоќе се одрасто, мал се вопштина, како прв градоначалник на Кичево. И... Да, да. И сега е случајно се згодив тука. Прво, за оние 4 години, како градоначалник, да кажа дека не да направивме, не да нацртавме туку, направивме индустријска зона, зоната на Сломешки пат, е делот на таа локална самоуправа, направивме генерален урбанистички план. Сите приватници ги покажавме да достават планови програми, што планираат во наредните 20 години да ги цртаме. Сите работни организации кои што беа и во стечај и други, ги дадовме шанса и сето тоа се одиваше во една добра работа, мислам. Што е основа проблемот? Зошто не инвестираат? Сум размислувал и ќе кажам моја мислење, може видиме да се случи. Едино видено е политиката. Денеска никој не сака да инвестира заради тоа што ако не се вклучи во актуелната политика, немој да добие тендер, ќе биде казнуван, ќе биде малтретиран, ќе биде оценуван, ќе биде стално со инспекции и да речиме, кога да е СДС на власт, тоа ќе му се случат од ВМРО, кој ќе е ВМРО од СДС, едните се покажат поголеми мајстори во овој начин на постапување, другите жалат оти тие биле послави тогаш, пак чека шанса за реванш и се додека младава генерација, Синиша, Синчето од колегата, пошто децата сме бивши, другите деца, не иречат еднаш стоп на политиката во бизнесу, да почнат да дават тендери и во време на ВМРО на СДС-овски бизнесменец, и во време на СДС на ВМРО-овски бизнесменец, нема да мрдни ништо од мртва точка. Бидете уверени. Ниеден паметен човек кој што скача ги пари во странство и одека, нема да инвестират ако не осетят сигурност. Сигурност во правна држава, сигурност во правото, сигурност во целата света. Основната причина лежи тука. Сите овие реклами, сите овие пропаганди, сите овие други работи се само оправдување на актуелните за да кажат дека нешто прав, или, например, на некоја невладина организација за да каже дека е работите, го добие тоа што го добила како задача. Основната работа лежи чисто во тоа да почне да владе правна држава, да почне да биде сигурен бизнисменот дека со честна работа ќе си го врати капиталот и ќе заработи. А инаку не може да биде конкурентен, не може да биде конкурентен ако тој работи има профит од 10-15%, а некој кој што е галениче на СДС или на ВМРО или на ДУИ добива 40%. Ќе пропадне тој. Се додека младата генерација не ми речи фала ви, ќе ве слушаме, остари без те, направите што направите, од сега натаму ние ќе водиме вака политиката, меѓутоа да се почитувате едни со други, да седнат заедно и само тогаш ќе тргне на Македонија добро. Иначе Кичево немаме меѓунационални проблеми и јас сакам да биде актуелниот градоначалник, тука не е коректно да зборуваме во негово отсутство, ни пофалби ни ништо, ни критики поготово. Човекот почнува да работи, ние не можеме да чекуваме ништо да се работи за неколку месеци. Меѓутоа, на многу работи ќе најди на пречки кои што не ги ни сонувал, кој ги замислил како идеја. Да се фокусираме на позитивни работи. Ја мислам дека Македонија има 3-4 работи кои што ние на држава регион го нема. Првото е, ние имаме диверзитет, различност. Во сите држави, барам ја кај што учев, Англија и Америка ми кажуваат дека да е врзети се вирчил, е предност. Ние викаме не е хендикеп. Пошто сме албанци, македонци, турци, вера, православна. Значи прво е предност. Во цела Европа тоа се негува затоа што каде што имаш различност, имаш поиши идеи, друг бекграунд и те користи за да биде попродуктивна држава. Тоа е прва работа. Тоа работа е, ние сме во срцето на Балканот. Сите патишта или преку Македонија може да одат, или не се Македонија може да поминат. Кај нас е хендикеп. Ниједна капитална инвестиција, ни да не зборувам за патна железничка, не е направена, да му дадеш ти нему сигурност дека да,
добавувањето, значи на raw materials, на како се вика, на суровини, да биде полесно и до пазарот да биде многу полесно. Значи ние не правиме ништо. А втората работа, која викаме ке различноста, албанскиот дел према Албанија, Косово може да тргува источната со Бугарија. Ние одма ги викаме не голема Бугарија, не голема Албанија, не голема Косово, не голема Грчка. Овие луѓе треба да ги оставиш да тргуваат, затоа што ова ќе донесе просперитет во долг рок за Македонија. Ние не ги олеснуваме, ние за нив уште повише бариери импонираме, тоа што каже градоначалникот, мислам, сите сме во на исто мислење дека импонираме неправни решенија, да не кажам за корупција, за да го оневозможиш да прави бизнис. А за компании во Бунарџи ги ослободуваш од даноци, па не знам ја од им овозможуваш да биде обучена нивната работна сила, па за секој извоз не може да продава тука во Македонија, они се ослободени со даноци. А патриотизмот на дијаспората кој викаш не треба да даеш пари под маса. Се ово има поише голем удар, зашто така има емоции, сака да разве, ти викаш не, за тебе се други правила. А јас само сакам и ќе завршам со ова, да кажам само еден добар пример, Ирска и Сингапур. Ирска пред 50-60 години беше руравна средина, ептен сиромашна, без никакви ресурси. Сингапур се ограничува само со вода. Знаеш што се успеа они, зашто што се вратија диаспората назад. И рекоа, сакаме вие да бидете нашите агенти на agents of change, на промена, и сакаме вие да донесете од страна технологија и пари и да инвестирате во Ирска и во Сингапур. Но тие луѓе не бараат корупција затоа што знаат дека се ендикепирани и лимитирани во споредба со другите држави. Знаат дека имаат помала конкурентна и компаративна предност. Знаат дека се многу просиромашни и ако не прогресираат, дека тие ќе бидат слепо црево во тој регион таму. И сега знаете кој Ирска има две странски инвестиции, Microsoft е прва држава во Европа која што има кабловски интернет и сега Microsoft е од таму рекрутира за цела Европа. Сингапур е една од членките на Four Tigers, на четирите тигри во Азија. Значи овие се земји кои што беа свесни дека немаат ресурси, ни земја, ни богатство, ни рудници, ама има мозок, има диаспора и тие луѓе ги донесува тука и рекоа инвестирате. Ние не дека ќе ве ризикуваме, тука ќе ви помогнеме со субвенции, со софт кредити, ќе ви помогнеме со секакви работи за да вие инвестирате во Македонија. Па кој од Македонија не сега да дојде да живее во Македонија? Кажете ми кој? Јас имам само неколку луѓе од фамилија кои што доаѓаат и неколку пати од нив доче да се распрашуваат за услови. Првото само толма за пари се фаќаат тоа нешто службеници. Не зборувам за општината, пошто општината има лимитирани ограничувања. Идеш во Скопје одма, дали од дуј, нема врска, нема тука се кој што песка све на политичко ниво. Одма бараат пари. Е па не доаѓа некој за патриотизмот, 40 години таму останал ендикепиран физички и ментално за да ти може земеш парите. И нема никој више вишок пари во Македонија, во свет. Сега капиталот е scarce resource. И не ти ги даваме тебе да ги трошиш. Сум пензионер, иначе сум бил и во комора регионален, мислам, председател, директор стопанственик и така натака. Цел век сум го поменал и во политиката, и во бизнисот во Кичево, односно тоа што е во Кичево и во Македонија. Да ви кажам една работа, секогаш, она што Ванчо сакаше, јас ќе го кажам, дека бизнисот и политиката не треба да биде заедно. Меѓутоа и политиката е бизнис и бизнисот е политика. Секогаш сум зборувал во мојата, да кажеме, политичка партија, дека тие што се бизнисмени, бегајте од политика, со им велел. Меѓутоа никогаш немав слух и не најдов разбирање кај тие бизнисмени, меѓу кои и тука седи до вас, Трбаков и Ванчо. Сакам друго да кажам малце по-оптимистички. Значи не е кај нас некои работи, сакаме да ги постигнеме за 60 години, затоа што нашето, не викам државата, защото ски да ме сватат погрешно, нашето младо обшество демократско е многу помладо од овие држави, каде што сега, слободно можам да ги кажам дечките, од кои што се воскита за на некои дискусии,
самоквајцата, што седат едно до друго, кои што биле во другите држави, меѓутоа тие држави се многу постари демократски обшества. Не зборам за држави. Намерно го викам обшество. Ние некои работи не можеме за 50-60 години да ги постигнеме кои што биле 500 години пред нас. Или 300, не знам, историски. Се, за секој работи времето ќе си дојди, меѓутоа треба ние да се ослободиме она што пред мене некој го рече, ова што го гледате, што слушате надвор, треба да го пренесувате тука и одреден работи како што рече Мир. Мирко, треба да се изменат. Треба да се изменат. Ние не можеме сега тука да мешаме баби и жаби. Бизнисот ќе си дојде. Нашите луѓе живееле 50 години во друго обшество. Каде што државата им ги решаваше буквално сите социјални, материјални, сите проблеми. Сега се метуваме ние во друга. Јас да ви кажам, имам исто како Синиша, син, и сега со него не можам никогаш да се разбира. Он размислува, ти ако вие што направите, ништо не направите, ми вика. Ние не оставите, да, и така натак. Сакам да скратам. Се ќе си дојде на своје место, во колку овие дебати, за кои што ја почитувам и сум бил присутен од кога бе во Комората, треба да се пренасилше толку во конкретни работи. Не е политики ова, она беше, ова е крив, она и така натак. Треба да се насочуваат работите младите, кои што сакаат да се занимаваат политика, кое што и за неја викам дека е бизнес, да си одат во политика. Тие што сакаат да бидат бизнесмени, како што рече колегата, тајни, да речем, кај албанската етничка зеница, работите ќе се сменат во негативно. Што води во администрација, тоа за мене негативно. Они што почнуваат бизнес да води семе, во дете, да работи, тоа е просперитет на едно младо демократско обшество. Вини, градоначалникот, да го прашам, поранешниот, во едно интервју се пожаливте дека проблем е автопатот, нема ни автопат, и врски со не знам, Охрид и така натаму. Сепак, ми се чини дека има врска со политиката. Дали не успеавте да се наметнете? Зошто Кичево стана колатерална штета, а вие, да речем, условно сте бевте, нели, од владеачката гарнитура, до нешто раковат со државата. Зошто не успеавте да се наметнете, да излобирате нешто да се направи во таа патна инфраструктура? Дали затоа што Охрид беше СДСМ градоначалник, Гостивар, Дуи, ова, Руфи Османи, не знам што, едноставно бевте како осамени овде. Што беше причината? Сепак, не може да се избега од бизнисот и политиката, иако некој сака да ги раздвои тие две работи. Најправедна исправка, погрешно ме свати колега, значи ја најмногу се бора за демократија во мојата партија. Значи стално им објаснува што е демократија, не, ние сме на власт и се ти правиме штета на други, затоа што треба да очекуваш следниот па дупло ќе ти направи штета. И затоа спомнав тоа и со прскање вода, и со бука, и со тоа. Значи, во моите партија стално се борел за тоа и сега се бора. Многу се нервира кога ќе ми речат некој јас сум во Маровец, за што да работам. Ти будало, ако не научиш да работиш, никогаш не од човек да станеш. Во Маровец, биди си колку сакаш, мора да работиш, затоа што само работата го направила човек од човек и мора да сватат тоа. Сите. Ако не сватат, бадијала, нека не идат во политички партии тие што не мислят да работат. Значи, ако сакат да идат во партија, тоа е. А за автопатите скроз те во право. Значи, толку многу се лобирал и су се трудил за таа работа, но се поголема работа. Затоа што нас не е необходен автопатот, најпрво Гостивар Кичево, другата Кичево, Делбасен до граница, до Албанија и патов кон Охрид, автопатот. Значи, тоа се ќе го раздвижи Кичево и тогаш ќе видите што во Кичево на економски план ќе се случува, затоа што Кичево имат и други предности. Исто така, уште во 99-та година лобирав да се почне Бошков мост. Од хидроцентралите за мене беше приоритет Бошков мост, затоа што таму има најмногу вода, таму најмногу снег има, таму најмногу дош врне, таму струја може најмногу да се произведе. И се надева дека пролетва, наредна пролет, ќе почне баш како конечко, затоа што многу се каснеше. Значи, ја ќе продолжа лобира за тој дел, но
моќата моја толку била и не знам, мислам дека се се прикреј работите за автопати. И за пругата, да. Известно в тоа. Свише, извини, само во скоп на ова, што кажа гада, бивши да началник. Само ви сакаш, што снимам. Просто зборува, се извини. Дека снимам за работа. Овие автопати, што ги спомнавме и беше, са многу важни. Но мислам дека најважно, најважно во државата е образованието. Ја мислам дека образованието малце има една назадна линија со отварање на многу приватни универзитети и школи, а што то техничко, да кажеме, средно техничко училиште не ги задоволува потребите на приватниот сектор. Ако имаш образование и едуциран кадар, се ова ќе биде. Апсолутно се ќе биде. Ние се уште имаме диаспора која што доаѓа тука и инвестира во Вижнини и во Свадби. Во Гостивар се жал сам и реално да кажеш инвестира 30 милиона евра во еден да кажеме тромесечје. Гостивар живее да кажеме 15 дена летно време и 15 дена зимно време и цела економија после една година живее од таа. Чи ако ти имаш образовен, едуциран, право насочена, да кажеме, диаспора, они ќе инвестират во капитални, во такви. Тогаш, ако имаш 4-5 фабрики, не треба да му кажеш никому дека треба пат. Тоа само по себе ќе дојде. Ја знам дека патот е најважна работа. Дека мога да имаш право да влагување, дека тоа на мала трошка, на набавка, на финалната цена. Но ја мислам дека образувањето и мислам дека образувањето во Македонија сега е многу полошо што било порано. За жал, ја го споредувам се и со Југославија, техничкото образување, тоа што од тука треба да биде тој, да кажеме, таа средна класа во Македонија, ние го немаме. Се се остануваме менаџери, правници и државни административци, а ние немаме инженери, немаме кадар, немаме ни занатливи, никој не работи тука во Македонија. И сакам да кажам директорот каже, преждимето како беше? Господин Илиовски, во право сте потполно е работа на генерации. Тотално се сложило. И ја мислам дека после 25 години ние не можеме да очекуваме да бидеме ни Англија, ни Америка, но за жал ние нема да достигнеме тоа време кога другите генерации нема да зборуваат на албанци, македонци или да ги се изгледат. Како може да знаете вика во една земја, дека е економски прогресивна, а да не сте прочитали ништо за таа земја. Замислете дека доаѓаме денеска тука во Кичево, вика, и како можеш да запишеш дека овој град е добро економски развој и не е развој. И ние сите по бруто домашен производ, па не, немате никакви информации. И видете по бројот на таксисти и по бројот на казина во една држава. Значи, ако имате многу таксисти, тоа значи дека таму нема работни места. И ако имате многу казина и кадилници, дека таа нација е во депресија. Ние сме во депресија. Во голема депресија, ја мислам дека ни требаат лекови. Се надевам дека Александар, Питу, Скендрино ќе поминат и ние ќе се опаметиме за тоа што на крај ние треба да однесеме нешто дома, за некој да јаде, да. За жал викам, да, Александарова, но премногу пари се потрошија. Премногу пари се потрошија, кои што можеа да идат во многу, не викам за се да не бидам иронични како некои други луѓе што викат капитални инвестиции, но може да се поделат тие софт програми, тие спорт, да кажеме, културни настани, да овие луѓе гледат тука. Јас имам сега, прочитав еден во вестник, дека само во Полог имало 36 самоубиства во последните 3 месеци. Ни по вера, ни по убедување, самоубиството не е решение. А исламската вера вика дека тоа е најлош чин. Се не знам како врати како христијанската. Е се, како мислите вие, што ги наведува ти луѓе да прават самоубиство? Нема штија. Нит Александар, нит Скендера и ништо. Се согласиме дека ни треба економски развој. Ја мислам дека само сме болни пациенти. Но мислам дека со мудроста на господа тука ќе видиме дека наистина треба да рефлектираме и да кажеме дека треба да видиме заедно во ова игра. Заклучувам дека албанците се, етничките албанци се поголеми патриоти во бизнис смисла од македонците и дека треба да се чека најверојатно за да дојде до смена на генерации, нова генерација која што ќе го носи
целиот овој процес е некако неколку заклучоци од делата. И дека ова ќе биде почеток на нешто што и натаму ќе го дискутираме со иницијативи дали од Синиш или од некој друг од Кичево. И да не биде сега дека од Скопје треба да дојде некој за да го организира, треба тука да потекне иницијатива за било која тема, не само за еве за ова што денеска разговараме. Благодарам во име на Diversity Media, јас сум Душко Арсовски и Весна Коловска од истото здружение. Зошто тоа што дојде и се надам дека ќе се видиме повторно во некој